Колко е реална зелената агенда во Северна Македонија? Па, дека, значи, што се однесува до нели, проблематиката за животна средина, ние како држава одамна започнахме да разгледуваме како посебна тематика и уште, да не кажам минатиот век, но некаде околу 2000-та година имахме и посебно министерство. Тука се направија еден куп законски регулативи и подрегулативи, каде што има можности нели, оваа зелена агенда да биде имплементирана. Е, сега, за да се имплементира сето тоа, не е прашање на законска регулатива. Прашање на тоа што се спроведува на терен. Тематиката за животна средина не е нешто кое може да го разгледуваме надвор од обштеството. Значи, како еволуира нашето обштество, еволуира и самата животна средина. Ние имаме наследено активности кои предходно биле преземани како нели социалистички дел од Република Социалистичка Македонија, а каде што нели некои проблематики уопште не беа застегнати како нели општество. Ние нели не размислувавме за рециклажа, не правевме некои активности кои за разлика од некои други републики, на пример Словенија, ги има како пракса со години наназад. За да се имплементира оваа зелена агенда, не е само потребно да се направи законска регулатива и сега на основа на тоа нели ќе имаме можности да направиме нешто повеќе. Потребна инфраструктура. И тоа голема инфраструктура, особено во одредени проблематики, например, како во отпадот што е. Значи, за да може да функционира сето таа зелена агенда, потребни се санитарни депони, воспоставување на, како кажем, монетарен систем, каде што одредени активности се наплакаат. Ние во моментот имаме, например, селективен, имаме собирна смет, кој што тежнееме да биде селективен, но, на жалост, нема разлика во плаќањето. Значи, нашите граѓани плаќаат собирање на, на смет на основа на површина на куќа плюс површина на дворно место. Ако ова не е на основа на колку килограми им имате предадено на јавното предпријатие, представува проблем. Бидејќи со ова не ги стимулираме нашите сограѓани да рециклираат. Од друга страна, значи овој отпад завршува на нашите депони. Не би рекол дека тоа се депони, во многу случаеви се буништа, што представува огромен проблем. Бидејќи за да имаме нели адекватен собир на смет, потребно е да имаме и санитарни депони, кои се основен стандард во Европската унија. Секако постојат и други нели, начини за справување со отпадот, но ова основното е потребно со цел нели да се даде вредност на она што го депонираме. Ако имаме депонии каде што се наплаке по тон ѓубре, отпад, ние со граѓаните нели ќе размислуваме на тоа да намалиме оваа тонажа и да намалиме вредноста на тоа на средствата кои ги плаќаме како со граѓани. Е сега во моментов ние на нашите депонии не наплаќаме ништо. И секако дека целиот наш смет завршува на тие депонии. Од другата страна, приказната е дека нели, за да имаме санитарна депонија, потребни се огромни, мислам, средства кои одредени граѓани треба да ги дадат за да може да имаме адекватен собир на смет. Ние денеска плаќаме доста високи цени за собирање на смет. За да може ова да биде финансирано од страна на граѓаните, а да не биде додатно оптеретување, потребно е Европската унија. Бидејќи со влегувањето во Европска унија, имаме пристап до одредени фондови и од друга страна тоа се нели eligible средства кои во принцип се баш за да можеме да бидеме согласени и да бидеме на ниво на одредено ниво на нели на некоја членка на Европската унија. Тука приказната за нели платформа, зелената платформа се поклопува со една приказна за Европска унија. Секако дека ако дозволиме да ние бидеме надвор од Европска унија и надвор од нели тие трендови, потребно е сето цел овој товар да падне на сметка на граѓаните. Зелената агенда и текако зависи од тоа дали ќе бидеме дел од Европска унија или не. Од друга страна, дали инфраструктура што се однесува до колку имаме на пример институции кои се занимаваат, секоја институција има некоја подгранка
кој во принцип се занимава со животната среда. Од друга страна, директните институции како Министерството имаат капацитет, но имплементацијата би требало да биде предизвик. Значи, исто така и на локално ниво, проблем е тоа што нели, имаме законска рамка каде што има потреба од инспекцијски надзор од страна на животна средина, од друга страна помалите општини имаат можности да се групираат еден инспектор, например, да ги покриват и области. Без оделение за животна средина, буквално ниту една општина не може да функционира. Бидејќи тука се и одобрение на локално ниво, зборувам за елаборати за животна средина, бе интегрирани дозволи, бидејќи со овие одобренија, нели, без овие одобренија не може да функционира самата индустрија и самото општество. На жалост, можностите за групирање, односно проблемите се јавуваат во помалите општини. Видите, по нашиот систем кај нас, значи градоначалникот на град Скопје ги има истите ингеренции и било која, како кажам, помала општина, да не кажам селска општина. Тука представува проблем. Бидејќи, знаете, убаво дека градоначалникот на град Скопје има поголеми средства, има поголеми можности, од друга страна начин на финансирање и има можности за примање на одреден број на лица. Помала општина, повеќето од нив кубурат да обезбедат плата за оние лица кои ги има таму. Така да, тука представува проблем. Бидејќи, реалната слика би требало да биде дека повеќе помали општини би се групирале со одредени оделенија и бе работеле, нели, за оваа проблематика. Значи, оваа проблематика не е нешто што може да размислуваме за нешто што е за утре. Оваа проблематика треба да се разгледува како нешто што треба да се размислува 15-20 години напред. Бидејќи во животната средина многу работи може да се сменат утре, ама она што, нели, како штета што може да се направи, не може да го надокнадиме и стотина години напред. Затоа е потребно, нели, овие плански документи, бидејќи сите тие општини имаат обврска да направат свои плански документи, како што е, например, Леапод, кај што треба да бидат зацртани активности со цел, нели, да се подобри животната средина или да се решат некои аномалии која одредена средина ги има. Ние, на жалост, повеќето од општините имаме кои не, мислам, на повеќето општини леапите дури кои беа предходно припремени се истечени. И тие плански документи буквално не постојат. Исто така и на ниво на, нели, на министерства има одредени како кажам плански документи кои се донесени, има кои не се донесени. На пример за план за ментален воздух, кој еве мислам дека сега има иницијатива од министерство, знам дека работат со работилници. Сега, на основа на тие планови, ние не може многу да бегаме како, нели, како политички субјекти. Тука се подразбира дека имаме активности кои ние треба да ги планираме 20 години напред, а новите градоначалници, па и новите политички партии, не можат да прават сензации. Напротив, треба да се, како кажам, такмичат во правец на тоа колку работи успеале од овие плански документи да направат. И сега, ако ние ги разгледуваме општините, како кажам, и централната власт како еден механизам, тука е потребна прво политичка волја, бидејќи, нели, потребно е да се реализираат проекти кои не се ваши, кои не се во вашата политичка програма, напротив, политички проекти кои во принцип се направени по некоја, како кажам, стручно согледување. Чак што више самите политички партии потребно е своите политички, како кажам, предизборни ветувања да ги врзуваат со овие активности. Е тука веќе недостасуваат одредени работи. Бидејќи секој градоначалник сака да направи своја. Кажете ми, рековте дека регулација на отпадот е еден од клучните проблеми кои што ги имаме во однос на зелената агенда. Другиот проблем е зелената инфраструктура и инфраструктурата воопшто. Проблемот кој што го имаат самите општини, да речеме помалите општини на локално ниво, која зборуваме со однос на колку средства и буџети, со колку буџет располагаат, меѓутоа тоа влијае и на капацитетите на и човечките ресурси со кои што располагаат, во таа насока колку тие можат добро да ја завршат работата на локално ниво,
кога станува збор за зелени прашања и теми. Ги спомнавте и политичките партии и нивната улога и на политичарите. Дали можеме да зборуваме за политички консензус кога станува збор за зелените теми и за зелената агенда воопшто? Таков консензус, на жалост, не постои. Барен според мен. Во принцип, потребно е за оваа тематика да имаме една политичка платформа, која, нели, сите ние заеднички ќе тераме напред. Не може, нели, денеска да дојдеме и да кажеме, слушајте, ова не е приоритет. После две години доаѓа друга политичка партија, вели, не, ова не е приоритет, ова ќе не биде приоритет. Животната средина не е нешто каде што, нели, со, како кажам, со сензации и со дневно политички препукување може да се направи нешто. Напротив, може да се направи поголема штета. Како што спомнав, потребно е да имаме одредени документи, платформи, каде што сите заеднички имаме агенда која треба да се бутка напред. Значи, таа агенда треба да подразбира, да, до таа и таа година треба да обезбедиме тој и тоа. До таа и таа година треба да обезбедиме, да кажам, нула емисии на гасови. До таа и таа година треба да обезбедиме независност на нашиот енергетски систем и тоа со обновливи извори на енергија. Политичките партии треба да покажат колку може една од нив, колку повеќе може да направи од другата. А не, например, конкретно оно што случуваше предходно, имавме национален план за управување со отпад и сега, нели, доаѓа друга политичка партија, или не, немаме сега, ќе правиме нов, бидејќи овој, како што е правен, не одговара со некоја законска регулатива, напротив, ние мислиме дека ова представува проблем. И сега, ние повторно правиме национален план и од друга страна, стигнуваме до тој момент каде што губиме одредено време. Како што спомнав, во Македонија, во моментов, немаме ниту една санитарна депонија. Прашањето за санитарни депонии се разгледува веќе повеќе од 20 години. До ден денес, ниту една не е изградена. Еве, последните напори беа во Свети Николе, за Централна Источна Македонија, да се направи санитарна депонија. Со промената на локалната власт, новиот градоначелник вели, мене не ме интересира што се случувало предходно, напротив, јас не сакам да ги признам документите каде што десетина градоначалници подпишале дека ќе биде во Свети Николе, вклучувајќи го и градоначалникот во Свети Николе. И поради тоа министерката во овој момент им ги одзема генециите на градоначалниците, односно на овој случај во Свети Николе, за да може да започне со санитарна депонија една која за која има средства и тоа обезбедено од Европска унија. Тука е тоа што зборам дневни политички препокувања која е на штета на сите нас. Не зборам за политички партии, зборам за конкретни проблеми каде што оваа штета се прави на сите граѓани. Бидејќи без немање на санитарна депонија, прво се загадува животната средина, а од друга страна, како што ви спомнав, не постои механизам каде што ние ќе започнеме со тој селективен собир на смет, не постои механизам каде што одредени вредности, мислам одредени активности ќе имаат своја вредност. Во таа насока, дали можеме да зборуваме за злоупотреби на зелените идеи, каузи, па и на сите области, во сите области на зелената агенда за политички цели кои што немаат никаква допирна точка со спроведување на политики кои се зелени? Секако. Значи, како што спомнав, ние не можеме да живееме од сензации, нарочито во оваа тематика. Ако одредена политичка структура се има за цел, нели, да нешто направи, да обезбеди одредена сума на пари која ќе унапреди животната средина, другата има обврска да продолжи со тоа прашање. И обврската е не према другата политичка партија, него према граѓаните, бидејќи со тоа одиме напред. Како што спомнав, имаме големи финански средства кои ќе бидат потребни за да можеме да унапредиме животната средина. За вакви санитарни депонии потребни се реда може некои 20, 30, 50 милиона евра. И тука, ако нема консензус, ниту ние ќе имаме пристап до тие фондови, а и дел од тие фондови ќе бидат повлечени.
И со тоа, тоа ќе биде штета на граѓаните. На жалост, граѓаните не ги осудуваат политичарите врска со ова. Не осудува, никој не осуди тоа што ние повеќе од 20 години тапкаме во место за европското прашање. Никој не е осуден за тоа што нели стандардот не е таков како што е, бидејќи ние сме надвор од Европска унија. Секако дека нели може да кажеме дека може би бил ист, но погледнете ги другите држави околу нас. Ако зборуваме за една Бугарија кај што започна со 20-30 лева и сега има дупло поголем, како кажам, дупло поголема просечна плата, можеме да видиме што значи дел од Европска унија, а да не зборам за нели за областта за животна средина. Таа иста Бугарија имаше пред 20-ти на години имаше 28 санитарни депони. Пак ја спомнам, Македонија нема ниту една. Колку тоа, ваквиот однос кој што го имаме кон зелените прашања и зелените иницијативи, спроведувањето на зелената агенда воопшто, ке влијае на оценката која што ќе добиеме од ЕУ, меѓутоа и за нашите евроинтеграции? Па, ја не би се многу загрешил за оценката, јас би се загрешил за прогресот. Значи, оценката е една работа, ние имахме и позитивни извештаи со тоа што тапкавме во место. Прогресот, според мене, значи дека ние ќе имаме инфраструктура која ќе подпомага кон унапредување на животната средина. Едната од тие работи се нели санитарните депони, другата работа е, например, имаме одредени институции кои може да генерираат, например, електрична енергија од обновливи извори на енергија, одредени институции кои можат нели да генерираат одредени активности, например, заштита на природата. Например, поголем број на паркови, зборам национални паркови. Поголем број на институции кои, во принцип, ќе унапредат животната средина на ниво на нашата држава. Сега, дали ние ќе живееме сега, во ова средина која што е сега, односно не толку загадена, ама не толку добра, или ќе живееме во подобра животна средина, ќе зависи од сите нас. Ако буткаме сите кон таа зелена агенда и ако буткаме кон овој напредок, пошто не е онај директен напредок кој што зборуваме за тоа дали нели финансиски сме подобри, напротив. Нели животната средина представува нашето окружување, ама и нашата иднина. И сега, ако не сакаме да работиме на тоа прашање, до нас е до тоа дали ќе имаме можности да, како кажам, да работиме со одредени фондови со Европската унија или ќе работиме како што работивме до сега, со финански средства кои одвојуваме ние како граѓани. И тука, нели, ова прашање за Европска унија поставува прашање за тоа каква ќе ни биде нашата иднина. Го спомнавме регулирањето на отпадот во повеќе наврати, ќе може да се заклучи дека тоа е приоритет број 1 кога станува збор за зелената агенда и една од нејзините области. Ако зборуваме долго, па не е ни толку краткорочно, туку на средноручно, еве за наредните 10 години, кои се приоритетите? Каде треба најмногу да инвестираме и каде кои ќе бидат предизвиците во таа насока? Според мене, најголемите инвестиции ќе бидат кон пречистителни станици и санитарни депони и од друга страна во целата инфраструктура за селективен собир на смет. Бидејќи овде најмногу заостануваме, а од друга страна финанските средства за вакви инфраструктурни зафати се огромни. И поради тоа се потребни, како кажам, средства кои ќе бидат eligible од страна на Европска унија. Дали можеме да заклучиме дека државата, како ако ја земеме во целост, поседува доволно информации и системско знаење и со европска помош да се справи ова да го постигнеме? Да биде крајниот резултат? Значи, државата како, нели, како, како кажам, цел механизам кој постои кај нас, постои со тоа што потребна е политичка волја се тоа да биде спогнат во одреден механизам кој што ќе функционира. Мора да се работи не за утре. Се работи за планови кои ќе се работат за десетина години, 20, 30 години. Мора да работиме за иднината. И во тој контекст потребно е да размислуваме
малце понапред, не да размислуваме за оно што ќе се случува утре. Не да размислуваме за тоа која политичка партија ќе дојде на власт, него каде и како нашите идни генерации ќе живеат. Кога ги спомнавте идните генерации, колку тоа влијае на здравјето на луѓето, на тие идни генерации кои што нас треба да не одведат во зелената иднина, во зелена иднина, начинот на кој што ние се однесуваме кон заштита на животната средина? Видете, ако зборуваме за генерации, мора да имаме предвид дека и нашите дедовци и татковци живееле во, нали, во оваа средина. Она што е фрапантно е тоа што дури во некој момент животната средина била уште полоша нешто што било сега. Бидејќи не постоели некои законски регулативи, некои работи не биле сватени, осознаени. Еве конкретно со Линданот, кој во моментов нели имаме проблеми со него, бидејќи е депониран, бил депониран на погрешен начин, и некој осознал дека представува канцерогена субстанца која може да представува нели проблем за граѓаните. И сега ние сме тие кои треба да го решиме како проблем. Е, вакви проблеми не треба да оставаме на идните генерации. Ако продолжиме со ова вака, со вакво темпо, секако дека вакви случаеви ќе постојат и во иднина. Заради тоа, потребно е да се размислува за тоа да не се случуваат вакви случаеви и, од друга страна, да ги решаваме оние проблеми кои претходно биле загадочени. Бидејќи со одредени работи и со одредени загадувања во животната средина може да се случи да не следната генерација, не следната после тоа, него многу генерации нанапред да не може да се справат со проблемите кои ние може да ги направиме.